Видео материјалот со еко пораки кој го креираа средношколците Кристина Веселинова, Емилија Костадинова, Давид Арсов и Илина Петкова под менторство на професорката Тања Анакиева Давитковска е првонаградениот на распишаниот национален конкурс од програмата Млади репортери на животната средина. Видеото го подготвија за две недели, а дел од материјалот е снимен на зелените ливади во село Истибања. Ова видео го снимавме околу две недели, а идејата ни беше заедничка, како што и изработката заедно. Потоа го снимавме, дел од видеото снимавме во нашето село Истибања, со помош на една наша соученичка која што е на видеото. А нашиот ментор исто така и минатата година учествуваше на истиот конкурс, при што го освои второто место со ученик од гимназијата, а сега ние го освоивме првото место на државен натпревар, при што учествува исто така и многу училишта од цела Македонија и ние за среќа го добивме првото место. Еколошката порака која ја испратија овие ученици има и своја англиска верзија, а ќе биде споделена со уште 22 земји кои ќе учествуваат на интернационалниот натпревар, кој ќе се одржи во почетокот на јуни. Ова е втора награда на менторот Тања Анакиева Давитковска на овој конкурс. Овие конкурси ги организира Канцеларијата на програмата Интеграција на еколошката едукација во македонскиот образовен систем во соработка со Министерството за образование и наука, невладината организација ОХО и Шведската агенција.